Добро вечер во уште едно издание на Отворено. Вечерва разговараме, дебатираме за минималната плата која предизвика вистинска војна изминативе денови помеѓу власта и синдикатите. Во меѓувреме работниците чекаат, цените растат, одлуката се уште се одолговлекува. Каква минимална плата ќе добијат овој март работниците? Дали Слободан Трендафилов игра по нотите на опозицијата, како што тврди власт, или ВМРО ДПМН едно зборува кога е на власт, а друго кога е во опозиција, како што пак тврдат синдикатите. Во ова денешно соочување ги имаме синдикалниот лидер Слободан Трендафилов. Добра вечер, добре дојдовте во студиото на телевизија 24 и пратеникот Бране Петрушевски, кој што деновиве изминатиот период можеме да го видиме како фронтмен оваа владина, би рекол, офанзива против ССМ и против оние заложби за кои што тие се залагаат од своји причини. Дали оваа битка за минималната плата ќе донесе решенија или само ќе ја продлабочи кризата? Се надеваме дека ова соочување ќе изнедри некои вистини кои што во моментов пливаат во просторот на онлайн сферата и во медиумскиот простор, за кои што никој нема точни показатели. Петрушевски, ќе почнам со вас. Прашањето е зошто ВМРО како опозиција го поддржуваше синдикатот во повеќе наврати, а сега како власт, како што гледаме, остро го напаѓа и го обвинува дека е во дослух со опозицијата или дури имате зборови дека тој е како портпарол на СДСМ и така натаму. Па да, тебе можеше и денеска да се види дека наместо да се грижа за работничките права, лидерот на така наречениот лидер на синдикатот, на еден од синдикатите, затоа што повеќе синдикати имаме во Република Македонија, се сликал пред собрание. И знаете, многу е вака лесно кога службено возило ќе ве донесе службен шофер, ќе се паркирате на паркинг пред собрание, ќе се сликате и ќе објавите на социјалните мрежи. Ама тие што ви избрифирале заборавиле да ви кажат дека во тој момент во живо на собранискиот канал има седница на собранието и дека е лага тоа кое што е напишано на социјалните мрежи дека јас не сум бил во собрание. Тоа е само еден аргумент дека се занимаваат со политика, а не со она кое што име дејство. Се надам во дебатава ќе разоткриеме уште многу детали, уште многу маски ќе паднат вечерва дека синдикатот си е синдикат, меѓутоа неговиот лидер апсолутно опкружен со неколку мина луѓе, не се грижи за синдикалните права на работниците, туку за својот комфор и комодитет кој што го ужива таму и од аспект на приходите кои што ги има на месечно ниво, и од аспект на привилегиите кои што ги има, и од аспект на репрезентацијата која што ја троши. Така што ние како ВМРО ДПМН секогаш ќе бидеме на страната на работниците. Сме го покажале тоа и во минатото и сега, затоа што оваа влада, за среќа, успеа да договори со синдикати кои што имаат интерес да се грижат за своите членови, а не да водат политика, зголемување на плати. И во образованието, и во здравството, сега и во полицијата, ќе има зголемување и на минималната плата, ќе има зголемување и на сите други плати во Република Македонија. Нека бидат спокојни граѓаните, ова е само политичка игра, координирана директно од штабот на СДСМ, ДУИ и Левица. Добро. Трендафилов, вие сте колку години председател на ССМ? Веќе? Па 18 месеци. 18 месеци, добро, значи година и половина. Фативте една влада и друга влада. Во меѓувреме водевте преговори за минималната плата и пред овој март, значи минатиот. Сега имаме обвинување дека вие практично настапувате партиски. Како би одговориле на тие обвинувања? Морам да кажам дека пратеникот Бране не разобличи тотално. Јас сум ВМРО ДПМН. Исто толку сум и СДСМ, и Левица и ДУИ. Не сум Бране ваш на ВМРО ДПМН, меѓутоа не сум ни нивен на СДСМ, на Левица, на ДУИ. Жално е што посветувате толку време и енергија патем наместо од пратеничката говорница и да ги браните и застапувате работничките интереси под кои сте платени, да трчате во
партискиот штаб за да држите пресконференции, мислејќи дека ако го нападнете Слободан Трендафилов како претседател на ССМ, или ако го нападнете Сојуз на синдикати на Македонија, ќе покаже дека добро се живее. За жал, веројатно во партија не ви кажуваат се до крај, сметајќи дека добро е да не ви кажат се за да наместат, мене да ми го прави некој тоа, ќе реагирам сосема на спротивставен начин. Морам да кажам дека изминативе неколку денови се кршевме дали треба да реагираме на тоа што вие го изнесувавте на пресконференциите или не, имајќи во предвид дека лажете од неколку причини. Да ме обвинувате дека како претседател на ССМ 7 години не сум превземал ништо за работниците е смешно. Само 18 месеци сум претседател. Да ме обвинувате дека Талат Џафери ги нападал вработените во парламентот, патем вие сте биле пратеник и не сте ги заштитиле, и тоа било во 2022 година, не сум бил претседател. И да лажете така срамно за да исполнувате партиски задачи, а патем сте пратеник избран од работниците. Не ве биравме за да водите кооперација, ве биравме за да водите држава, ве биравме да се борите за работниците, патем и да зголемите минималната плата. Не знам како утврдивте дека Слободан Трендафилов е СДСМ, за тоа што бара 500 евра минимална плата, не бара само Слободан, бара Сојузот на синдикатите на Македонија, бара Сојузот на синдикатите на Македонија, а пред неколку години побаравте вие лично на собраниската говорница 1000 евра минимална плата. Да се задржиме сега на ова кое што го дебатираме дека сте вие член, два пати поголема или портпарол на СДСМ од Слободан. Кога ме побаравте вие за да денеска имате таков статус случај? Да почнеме од крајот за да стигнеме до почетокот. Јас денеска во 12 часот. Вчера ви најавив. Кога ми најавив? На пресконференција ви најавив дека во 12 часот како избран представник на граѓаните. На пресконференција ми најавивте дека ќе дојдете во 12 часот. Ќе дојдам во 12 часот во парламент, имајќи предвид дека треба да бидете таму на работа. Јас сум на работа, тоа е лагата. Тоа е работа. Пешки работничкиот дом е преку патот на собранието. Од работничкиот дом од кој ги започнуваме сите протести и штрајкови, од кај во живо се пренесува собранието. Во живо има собрански канал. Ова што говорите е лага. И доколку не се извините за ова, може да добиете тужба за клевета затоа што е лага. Затоа што сакате да ме наклеветите и да го нарушите мојот достоинство и углед, затоа што јас од 11:00 кога беше закажана седницата на собранието, која што е јавна и се има и на веб страната на собранието, сте можеле да видите, бе во собранието на Република Македонија, на моето работно место. Вие ниту влеговте во собранието, ниту на апсолутно, таму има камери, имам и документи, ниту на портирница сте побарале средба со мене и за тоа имам документи, апсолутно, и уште еднаш ќе ви повторам, соодносно тие документи кои што ги имам. Ве повигувам да се извините за вашиот Facebook статус, кој што е лага дека сте дошле во собранието и дека сте ме побарале и дека сте влегле во собранијската зграда и дека сте ме побарале на портирница. Тоа што стидете на координација кај СДС левица, тоа си е ваша работа. Јас зборам сега за Бране кој што лично сте го посочиле во вашиот Facebook статус и вториот дел од вашиот Facebook статус дека не сум бил во собрание, кој што исто така е лага. Значи лажете дека сте ме побарале, лажете дека не сум бил во собрание и затоа ве велам дека вие сте само еден обичен портпарол на опозицијата и ништо повеќе. Затоа што вие да знаете што се работнички права, немаше да се бламирате така во јавност и затоа ја губите довербата која што имате од вашите членови. Да. Затоа што вие никогаш во животот не сте бил работник. За разлика од вас, јас сум бил. Вие никогаш во животот не сте почувствувале што значи да бидеш работник. Целиот живот сте вработен во синдикатот, вклучително и вашиот татко, и ништо друго во животот немате работено, освен тоа што сте во синдикатот. Така што ве молам, кога зборувате за работниците, вие најмалку имате право да зборувате во името на работниците. Најмалку вие. А привилегиите кои што ги користите, секој ден со службено возило од Велес до Скопје, со шофер, со гориво платено, со репрезентации кои што ги трошите. Зошто, например, како дојдовте, како утврдивте вие 500 евра плата? Зошто не ја утврдите вашето месечно? Ај прво да одговори за овие актуелни обиди, прво денешниот ден кој што мислам дека должи одговор, така го прозвавте, да одговориме и ќе одиме едно по едно, ќе стигнеме и до платата нормално кој што е суштина на дебатата. Повелете. Ја мислам дека доовме на дебата да разговараме како ќе го подобрат животниот стандард на работниците и како Бране ќе предложи 550 евра минимална плата за да ги заштити работниците, за кој во 2021-2 година предлагаш 1000 евра минимална плата. Денеска во собрание можете да ги погледнете камерите на влезот.
И можете да ги прашате полициските службеници, се разбира кои беа таму, дали влегов во собрание, дали ве побарав и дали беше кажано дека сте излегле и дали сте излегле. Имам и документ дека Нема лажете. проблем. И не сте влегле, И дали- паркингот и е дали едно, сте- собранието е, зградата е друго. Сигурен Паркингот е едно, собраниска зграда е друго. И брутално лажете на јавен медиум. Ќе побарам Брутално слободен пристап лажете на на јавен информација од видеоснимките во 12 Апсолутно часот ќе во ги собрание ги на побарате. портирницата и на пријадницата Апсолутно. и ќе ги споделам на мојот Facebook профил. И за да погледнете ја видите вие. седницата денеска во живо да видите кај сум бил. Пошто јавно, тоа сите граѓани може да видат. Тоа е. Тоа е лага. И за лага обично се извинува. Бране, Барем оние луѓе кои што се неколку денови- цивилизирани и разумни, неколку која ќе сгрешат и која ќе кажат јавно лага, затоа што сме во јавен простор и затоа што вашиот Facebook профил е јавен и ги го следат, нели, повеќе граѓани, треба да се извините. Да кажете погрешив, не знаев дека сте во собраниската сала и дека имало седница и погрешка тоа го напиша. Вака остануваме на клевета и на лага и на рушење на вашиот дигнитет како председател на Сојуз на синдикати на Македонија. Среќа сум председател на Сојуз на синдикати на Македонија и среќа вие сте пратеник. Инаку, мислам дека пратениците се слуги на работниците и на граѓаните на Македонија, луѓе кои треба да слугуваат и да работат во нивните интереси, не спротивно на нивните интереси. Инаку, мислам дека дебатава не треба да биде за вашите лични ставови, вашите лични погледи, мислам дека не треба да се плашите од председател на Сојуз на синдикати на Македонија. А зошто би се И мислам плашите? дека Како тоа дојдовте што до вие заклучок дека се плашам, мислам ја? дека тоа што вие го велевте изминативе неколку денови на пресконференциите, Како а веќе ви кажав дека лажете срамно. Ама Мислам јас ви дека не докажав се дека лажете, засрамувате, вие не се кажавте еден засрамувате. аргумент дека јас сум излажал. Јас ви докажав со факти дека вие лажете. И Еве- допрво ќе ви докажам еве- колку лажете. еве уште А еднаш. вие не кажавте еден аргумент Еве дека уште лажам, еднаш. освен како повторно како клевета и како флоскула. Еве уште еднаш. На првата Ајде, пресконференција, веројатно си памтите што сте зборувале, Апсолутно, не се иако ви грижите за пишуваат. моите Да, иако ви пресконференции, пишуваат, мислам дека пометите дека 7 години не сум направил ништо за работниците. 18 месеци сум председател. Колку работите Важен. време во Сојузот на Од синдикати на Македонија? 2011 година. Колку е време Сум бил тоа? обичен правник. Сум А, давал обичен правник бесплатна сте правна биле. помош, да. Сум давал бесплатна правна помош, сум помагал на работниците за разлика од вас. Значи сум бил повторно Да. во право. Одиме понатаму. Друго што сум излажал? Вие знаете. Па не Дали знам, сум јас верувам заштитил дека не сум работниците, не сум Талат излажал. Џафери кога ги нападнала, вие сте биле пратеник. јас не Имавте сум бил реакција вие председател. тогаш? Ние. Вие како Вие не Сојуз на можете да синдикати на зборувате- Вие Македонија. зборувате за Слободан Трендафилов, повеќе пати во животот Ама имате сега кажано ти слобода. Слободан Не може Трендафилов тебе е кога колку ти ВМРО одговара имаме. да велиш дека сум ги напаѓал Сојузот на синдикатите на Македонија, сум ги напаѓал работниците, кога тебе тоа ти одговара, а кога не ти одговара да ми велиш сега не ти зборуваш со Слободан Трендафилов, а не со сега. Со Ај председател сега не се само вака зборува. устредоточи се. Дали зборуваме сега за Сојузот на синдикатите на Македонија или зборуваме за Трендафилов слободно, затоа што за него имам уште многу што да ви кажам. Ако зборуваме за него. Правилното име и презиме е Слободан Трендафилов. Се извинувам. Веројатно толку пати го имате Се кажано, извинувам, па тоа нема проблем, научите. слободно, нема Нема проблем, не е проблем. Се извинувам, моја грешка. Јас сум доблесен да се извинувам кога ќе погрешам, за разлика од вас. Еве во четврток можем да дојдам во 10 часот пак. Да седнеме да се координираме со вас, да разговараме за темите кои се битни за работниците и да кажете што ќе направите за нив. Да кажете дали сте за или сте против работниците. Да кажете дали ќе предложите минимална плата и ќе го поддржите предлогот на Сојузот на синдикати на Македонија или ќе предложите можеби 550 евра минимална плата, нешто што го нема предложено Ај сега никој да до збориме сега. за минималната И плата. од таа гледна точка Ајде, ќе што е очекуваме- спорно? дека- Ајде да прашам вака. Оти Што е очигледно- спорно во Сега. барањето на Ништо синдикатите спорно за нема. минимална плата? Ништо спорно нема. Јас мислам, знаеш што ми е спорно Што мене? е тогаш спорно? Зошто сега дојде ќе ви кажам. до целиот овој судир за да на овој начин Сега се ќе ви обвинувате кажам што преку е спорно. пресконференции, вие како политичка партија кон синдикатите? Мене ми е спорно зошто Нормално е работниците да бараат поголеми плати и тоа Апсолутно. треба да се случува бидејќи во интереса на сите. И ќе имаат поголеми плати. Јас Добро. на почетокот реков без грижи кај работниците ќе имаат поголеми плати, ќе се зголемат платите и минималната плата и сите останати плати. Веќе се зголемија во здравството, веќе се зголемија во образованието, во полицијата, уште најавуваме зголемување ќе има. Тука да нема дилема никаква. Оваа влада е решена да го подобри животниот стандард, економијата веќе не е во стагнација, се опоравуваме и ќе има поголема плата за сите, меѓутоа она што е различно од како до сега е што и вредноста на таа плата ќе биде поголема. Не како бројка, туку како вредност на она кое што ќе може да се купи. Меѓутоа да се вратиме сега на минималната плата. Јас се чудам зошто лидерот на Сојузот на синдикати на Македонија предложил 500 евра плата, најпред беа 450, па беа 500, па 31.000, па сега 550, значи вака се лицитира, затоа што нема анализа врз основа на која што ќе го базира тоа барање.
Прва работа. Втора работа. Зошто 500 евра? Зошто не, например, 1000 евра? Зошто не, например, 2000 евра, колку што се неговите месечни приходи како синдикален лидер? Зошто тој да биде повеќе платен од работниците кои што ги застапува? Ево, јас предлагам неговите месечни приходи кои што ги има да бидат минималната плата на која што ќе се исплаќа на работниците, плюс големено од тоа да има службено возило, секој работник како што има Трендафилов, и плюс службен шофер кој што ќе го вози. Сега не знам дали со флеш или без флеш, или тоа ќе си утврди он сам. Важно, сите работници да го има тоа, па тој како лидер да покаже дека се бори вистински за правата на работниците. Или да речеме сега, кога Сојузот на синдикати на Македонија се во право. Да говори бидејќи Дали во научени се да зборуваат. Дали може сега да оставиме за говори уште една теза за да може да одговори за минималната плата, може ќе каже нешто. Да. Значи во 22 година, ова го извадив од сајтот на Сојузот на синдикати на Македонија, Добро. од нивниот сајт. Може Само да го прочитам, ќе ви го дам. Вели, цитирам: "Победата што ја остваривме за работниците е тоа што законот за измени и дополнување на законот за минимална плата од 24.2.2022 година, тој е актуелен закон на сила, е уредено дека минималната плата ќе се утврдува на следниот начин: 50% од порастот на просечна нето исплатена плата во Република Македонија за претходната година и 50% од порастот на индексот на трошоците на живот, а висината на минималната плата не може да биде пониска од 57% од висината на просечно исплатена нето плата во Република Македонија според податоци на Државен завод за статистика." Значи, победа на синдикатот било законското решение кое што е на сила. Тука немаме дилема, така? Трендафилов молчи неколку години. Тогаш не му биле смешни зголемувања од 2000 денари на минималната плата. Сега му се смешни од оваа влада, претходно не му биле. Така, 2175. Различно се износите. Тоа не е било смешно, ама сега е смешно. Така, сега е смешно. Кога имаме инфлација за 4 години од изголемување на цени, ајде да бидам појасен за граѓаните, изголемување на цените од преку 30% за 4 години, на Трендафилов не му било смешно зголемување од 2000 денари плата минимална, а сега, кога имаме само 2 до 3% изголемување на тие трошоци за една година, му е смешно тоа зголемување. А да бидеме срекни, Разбирате сега, која е поентата и за кого он одработува? да бидеме срекни, Не, апсолутно не. да бидеме Ама срекни, да срекни бидеме сте вие со реално. 800 денари. Дали може Како да реално? се исплати одредена плата? Затоа велам, вие немате анализа. Јас велам, зошто 550? Пратени Ајде да не биде вашата собраниска приход. говорница. Нека биде вашиот веројатно приход. да кажам нешто. Слободна маеве, нека биде благодарам. вашиот приход. Да им... Зашто да не? Ти благодарам. Веројатно во партија не те брифираат добро. Ами не си грижи ти за мене, грижи се за веројатно- работниците. Остави ме да. ти мене сега. И веројатно Ке не се ти сликнеш кажуваат- 2-3 пати на и Facebook, веројатно- остави го тоа. Збори се за работниците. И веројатно не ти кажуваат до крај се. Остави ги сега. Јас не Минималната битен сум. плата во 2022 година со ваша поддршка. Така, Вие апсолутно. стоевте со нас на асфалтот кога протестиравме и кога штрajkувавме за 2806 денари. Не бе сте Заборавате да кажете нешто. 2806 денари беше победа на синдикатот во услови кога минималната плата требаше да се зголеми 600 денари. Ама И не беше ево ваков 800 закон. денари Немој да минималната манипулираш. плата треба да се Господине зголеми сега во Трендафилов, услови немој кога да се манипулираш, потребни тој 6000 закон денари. не беше тогаш Како? постоечки, тогаш беше врз Постоечки? основ на растот на БДП. Постоечки? Синдикален лидер си треба да ги знаеш закониве, растот на минималната беше врз основ на БДП, тогаш се тргна растот на бруто домашниот производ. прашувам, зашто се Синдикален тргна? лидер сте, немојте да вакви небулози. Ве прашувам зошто се тргна. Ја ќе ви објаснам. Кој зашто се тргна? Одредбата во законот за минимална плата се Па, тргна затоа од било 600 денари, штрajkувавме, затоа што таков е бил законот. И оти вие како И опозициона нели беше партија голема не победа? поддржувавте. Апсолутно ја поддржуваме и ние уште го поддржуваме овој супер е закон. тоа. И уште го Во поддржуваме. тој Да немате период, дилема. во тој период, за да добиеме 18.000 денари минимална плата од 15.000 денари, се боревме како синдикат. И 800 денари би се зголеми, така беше. Како? 2800 денари разлика се направи. 2806 поточно, пошто ја математика колку за напазар знам, веројатно. Толку. Тоа што го направивме беше со протести, со штрајкови, со ваша поддршка. Апсолутно. Како опозициона партија. Во тој период ви одговараше Секогаш да го работниците ќе имаат поддржувате нашата Сојузот поддршка. на синдикатите на Македонија, да давате амандмани како пратеничка група за дополнително зголемување на сите останати плати следствено на растот на минималната плата. Денеска
Грчевито да се борите против представниците на работниците, против Сојуз на синдикати на Македонија, против мене лично, пошто лично гледам имате. Против вас лично, да. Така, против мене лично, мислејќи дека ако го снема Слободан Трендафилов, работниците ќе ви кажат дека живеат феноменално. Нема потреба, има избори, нас не кажуваат брањаните на избори. Мислите ли, па веројатно се читате коментарите, веројатно видите се правеле молбе да кажете нешто и после се читате како е негативно. Работени што ги малтретирате? Кој тројца? Па што коментираат на Facebook? Не знам кој тројца. Па не знам, имате. Ви исплаќате ли под минимална плата како синдикален лидер во Сојузот на Македонија? Не. Сигурен сте за ова, зашто ако извадам постен на Facebook да извадите. Добро, затоа што имаше изјава денес кога еден работник кој што сте го избркали од работа, замисли синдикален лидер кој што треба да се бори за работниците и избркал од работа. Човек на кој што му извлечел по 10 на 12.000 плати. Сојузот на синдикатите на Македонија. Дали сте доцнеле со плати до сега? Дали имате вработени со договор на дел? Сојузот не. Ова одговорно го тврдите? Најодговорно, ако не ќе ве тужам. Не, јас ке прашувам, дали ова најодговорно го тврдите дека не сте имали денеска да извадите се, да извадите денеска се најодговорно го тврдам. Не, имаше човек кој се даде изјава што има ја да бара. Минималната плата на 1 мај минатата година, кога не бевте власт, кога ви одговараше да протестираме и да штрајкуваме, побаравме да биде 450 евра. Зошто? Затоа што секаде во регионот беше најмалку 450 евра. Укажавме на новата влада, без да знаеме која ќе биде, и тоа не е вистина, дека во првите 100 денови ќе бараме да седнеме да разговараме за зголемување на минималната плата. Главна задача на Сојузот на синдикатите на Македонија е подобрување на животниот и работничкиот стандард, не е водење политиканство. Па зошто водите политиканство? Тоа што го правиме за работниците и изминатиот период го правиме и денес. Вие ништо не сте направили за работниците. Вие само правите политиканство. Зошто? Затоа што бараме зголемување на минимална плата. Правите пред оваква слика шоферот пред собрание и пишувате дека Бране не е во собрание, додека трае седница го има онлайн на овакво. Затоа што се замарате со најактивниот пратеник во собранието и тоа утврдено од меѓународни институции, не од моje лично, најредовниот пратеник, пратеникот со најмногу медиумски настапи во собранието. Со него се замарате наместо да се замарате со работничките плати. Вака само кога се фали човек. Ти се фалеш. Ајде да се задржиме малку околу пресметкиве, за минималната плата. После ќе има време и за други. Синдикалната за минималната плата, синдикалната минимална кошница за една година е зголемена повеќе од 6000 денари. Тоа покажува дека во Македонија се потешко се живее. Тоа што ние го зборувавме за 450 евра минимална плата во услови кога работодавачите сами предложија на владата 500 евра или 31.500 минимална плата, на која ќе ги замрзнат придонесите, излезе дека ние пат синдикатите дури и малку бараме. Не бара Слободан Трендафилов, председателството на Сојузот на синдикатите на Македонија, кај што има председатели од 19 грански синдикати, вклучително 70.000 членови, одлучија дека треба да поднесат предлог до владата и до работодавачите, сите работодавачи, да прифатат да седнат да разговараат со нас за зголемување на минималната плата на 500 евра со неколку фази. Првата фаза беше зголемување на законското усогласување на 24.400, колку што кажува веќе Министерството за економија и труд. Дополнително да си подадеме рака како социјални партнери за 6.000 денари да можеме да зголемиме минималната плата, на која првиот услов беше работодавачите да бидат субвенционирани за ние работниците да не губиме придонеси за социјално осигурување. Вториот концепт беше работодавачите да бидат ослободени од плаќање на придонесите. Владата не прифаќа, веројатно не сака го подобри животниот стандард на работниците. И третиот концепт беше владата заедно со Сојузот на синдикатите на Македонија да зголеми минималната плата на 500 евра со можност, како што вие велевте пред 2 години, сите останати плати да се усогласат со растот на минималната плата и на таков начин сите работници да добијат минимум 6000 денари на нивните сметки. Ако вие мислите дека Сојузот на синдикати на Македонија не треба да се залага за подобрување на животниот стандард, за зголемување на платите, веројатно мислите дека треба да зборуваме за туризам, за театар, за спорт и така натаму. Ај сега вака. Во Република Македонија има нешто се вика социјално-економски совет и социјален диалог. Во тој социјален диалог сите досега усогласувања на плати биле утврдувани во тој социјален диалог, каде што се синдикатите репрезентативни, работодавачите и владата. Значи, се ова што го збори, го кажа тоа и премиерот, и владата, еве и јас како пратеник, апсолутно, она кое што ќе се договорат синдикалците и работодавачите кои што треба да исплаќаат таа плата на крајот на крајот, не треба да ги затвориме ние за
работодавачи и бизнисите. вие за работодавачите сте. Дозволете се. И да немаме ни кај да работат работниците. Добре, Не владата е минимална плата, работодавач, да не... Нас не сега ќе ви објасни. Мислам, државата е работодавач, исто така. Ќе го објасни ми тој да. Значи се што ќе се договорат нас ние во ред. И тоа што поголема минимална плата, нас повеќе ни одговара како влада. Зошто? Ќе имаме поголеми придоноси во буџетот. Инаку владата ја тангира минималната плата од прилика за околу 15-16 000 вработени во јавниот сектор кои што се на минимална плата. Останатите имаат поголеми плати, така што Немате 15-16 000 вработени на минимална плата. И тоа не ви е точна информација. Во моментот 10% е најниската плата во јавниот сектор, повеќе од минималната плата. така сакам да кажам дека владата Не не го кажувајте. владата не ја тангира зголемувањето на минималната плата како работодавач, она кое што господин Чориковски го напомена, затоа што ние само ќе имаме бенефит зборам како влада, затоа што во буџетот ќе се слеват поголеми средства. Зависи какви се економските политики, бидејќи минималната плата е врзана и со многу други економски политики. Се сложувам, во тој дел се сложувам и Може тоа да беше продуцира дебата. инфлација и така натаму и така натаму, значи Така е, па треба да е- има некој баланс на тоа, но во ред. Тука е Продолжи. проблемот. Тука е проблемот. Ова вие кој што го говорите сме заставни, ова вие што го кажавте сега ние сме заставници, дека треба да има баланс, да има анализа и тоа да биде издржано. Не, но кога работодавачите веќе се согласија на 500 Не се евра согласија. минимал, Тоа е тие неколку спекулација пати нивна. не, Како тоа предлог да. шпекулација? Една од Бидете коморите сериозни. дури го даде тоа како предлог, со тоа што владата требаше Едно да од преземе коморите е на еден од свој синдикат. грб придонесите за 6.000. Работодавачите го одбија и тој предлог. Значи за субвенционирање. Значи и тој предлог одбија работодавачите и немало таква работа. Ова кое што го говорат си е нивна ретла казала. Зборува во ред. Се го кажа, сега види во дебати може би вака зборуваме сега на формално официјално На ниво. формално го немаат одбиено. Инаку на формално немаат одбиено, точно. Па го немаат ни прифатено на формално како што вие велите. Не, го немаат одбиено, а предлагаат 500 евра минимална плата со замрзнување на придонесот. Кој го предлага тоа? Едно од коморите. Веројатно сите се И работодавачи. добро, ајде најдеме сега еден од синдикатите и да предложи да се намали плата. Сега тоа сака да ми па кажете. имате и таков Па синдикат. немаме, ама сега Имате може да така. најдеме ако сакаш, вака ако дебатираме паушално Имате. и несериозно. Јас мислев дека дебатирам со сериозен председател на сериозен синдикат. Ако сега сакате вака еден од комората, еден од синдикатите, можеме да ја спуштиме нивото на дебата ако го сакат. Ниско. Да го задржиме. Значи, не, да го спуштиме, велам ја. Да го здржи. Инако вие треба да се потрудите да го задржите. Вака сега, значи, се што ќе се договорат синдикатите со работодавачите, ние сме подготвени како влада да го прифатиме, тоа го каже и премиер. Затоа што не може едностранно да се донесуваат одлуки и затоа всушност постои тој социо-економски совет. За да можеме да дебатираме, да разговараме, да нудиме аргументи и оние аргументи кои што се најиздржани да победат. Не да надаваме, не да лецитираме, денеска една цифра, утре друга, трета, туку со сериозна анализа да излеземе и да бараме подршка од оној партнер социјален кој што е спротив нас. Такво нешто не се случува затоа што се бават со политиканство, а не со штитење на работничките права. Ако дозволите само секунда во контекст на економско-социјалниот совет. Повелете. На некој во владата, во моментите, во периодот кога требаше ова да го правиме што го велите вие, да седнеме да преговараме и да разговараме таму кај што ни е местото на масата, одлучи да ги повлече членовите на комисијата за утврдување на репрезентативност, кои патем еве денеска се формирани од владата, меѓутоа јануари, Манипулирате. февруари и март, 3 месеци период кога треба да се разговара за зголемување на минималната плата и за зголемување на другите плати во државата, на едниот од партнерите му беше оневозможена можноста да седи рамноправно со сите други. Дали сметате дека тоа не беше сигнал за синдикатите, не само за ССМ, и за другите синдикати во Македонија, дека им се кратат можностите да кажат на маса за што се залагаат и да ги изнесат своите предлози? Дали Апсолутно сметате дека не. тоа е проблем? Апсолутно не, затоа што не се работи за повлекување на членови, туку се работи за смена на членови. Ама Да тоа би бидеме сега повлекоа и искрени. назначија нови сега. 3 месеци не назначија Така нови. е постапката сега, не може сам правник сте претпоставам, пошто ми рековте претходно дека сте биле приправник во Сојузот на синдикати, правник сте во Сојузот на синдикати, така што знаете како се разрешува, па се назначува сега, да не банализираме работи кои што се Ама не, велам 3 месеци беше одземено правото на синдикатите да зборуваат на економско-социјален совет, период кога треба да договараме зголемување на минимална плата и зголемување на други плати. Денеска е комисијата формирана конечно,
Сега ќе треба време да се утврди репрезентативноста и 31 Ама марта тоа е за законска неколку норма, денови. бе, слободно. Тоа е законска норма, тоа не го измислил ни Бране, ни Влата, ни премиерот, ни никој. Во законот стои дека секои 3 години треба да си го докажувате репрезентативност како синдикати, така ли? Па во декември ја докажувавме, Ама нели е од тоа- јануари до март нема комисија. Ама сега тоа не е како да ја законска докажеме. обврска. Законска обврска ли е ваша? Законска обврска е. Ала, Не е многу законска пријатно. Ај обврска сега да 3 месеци зборуваме да за нема ова комисија. кое што вие го работите или не го работите, кој што Ајде да говорите видиме. за синдикалната. Да ве прашам за само движење. кратко, чим викате не работиме, член сте на синдикат? Да ни кажете дали работиме или не? Не, јас зборам вие како председател, не како Па и за како председател, дали сте член на синдикат или да ви давам престапница па да може да зборувате за работата на синдикат? Јас А не тука смеам ставам. да зборам за работа на Не, не. синдикатот. Ако сте Ако член не на смеам синдикат, да се извинам да си заминам. да се заминете ако Ако не смеам да зборам за синдикат. Ако ви е толку страв да се Не, па дека рековте не смеам да зборам за синдикат. повели, прашал само дали сте член. Па не, рековте дека не смеам да зборам за синдикатите, на затоа. таа плата Инаку на видете, бифе, на патни трошоци, не ви се па исплати. пак вие имате сте член поголема на плата синдикат. и приходи од мене. Вие Затоа си имате. лажете. Не, Сакате не. да ме прашате колку Не, не. ми е платата? Па не, јас знам колку ви е платата и не ви е Сакате- само платата, вие Сакате взимате да ме прашате? вие взимате и Ајде, јас ќе ве прашам волонтерски колку ви е платата. додатоци уште Чекајте, од два јас да го синдикати. прашам Сакате колку да ви ме е платата. прашате? Да. Не. Пошто Младен е член на синдикатот, а одговарам само пред членови на синдикат, на председателот на ССМ непромената плата е повеќе од 10 години и 60.000 денари. А колку ви е Голема е? волонтерските додатоци од гранските синдикати од Дали е голема платата? Не, голема е. А Голема колку е? се гранските волонтерски додатоци што ги взимате Какви од волонтерски додатоци? Гранковиот синдикат од градежништво и од Гранковиот синдикат од трговија каде што сте Некој друг да не Председател. испуштивте? Не, ве прашувам. Ваму сте секретар, ваму сте председател, затоа ја прашувам. А во живот немате работено во трговија. На многу места сум по нешто. Па да, ама немате во живот работено, ниту Да. трговија, ниту градежништво. Вие знаете. Цел живот, па го знаат сите, цел живот, вие стажот, вие само во сојуз на синдикати, вие немате работено ништо како работник. Имате ли работено вие како работник нешто? Ме прашувате или ми кажувате? Ве прашувам. Кога Ако ме имате прашувате, ли, тоа е имам. во прашална форма. Имам. Не, Што вие е? немате работено, имам работено градежништво. Вие имате работено градежништво. Да. Се надам и ова ќе можете да го докажете, затоа што во Ајде, одиме Фабрика за понатаму. керамичка индустрија Киро Кючук во Велес. Веројатно може да прашате колеги ваши. Ќе прашам, немате гајле, затоа што она кое што Не се е јавно грижите. достапна информација е дека вие сте вработен Прашајте. како правник во Сојузот на синдикати на Македонија и тоа ви е единственото вработување кое што имате, а и по годините од 2011, така што тешко дека сте Така е, можеле најмладиот председател на Сојузот во Европа сум, да. Па затоа велам тешко дека сте можеле да работите нешто друго со оглед на оваа биографија која што имате. Сега во делот на она кое што цело време упорно говориме дека ова се паушални тврдења кои што треба да наштетат на владата, а да одиграат во име на опозицијата, која што ги координира дотичниот господин. Тој кога е избран за председател, најпрви нелегално е таму избран, има милион документи кои што го одбиваат и тогашната министерка за труд и социјала не ми потпишува да го запишат во централен регистар како представник, односно председател на Сојузот на Што синдикатите. не ме упишуваат? Како председател на Сојузот на Како сум синдикатите упишан? на Македонија. Ве упишуваат подоцна? Не, како сум упишан? Ајде за тоа да збориме, не, пошто сакате. сега мислата на тука, повикувам реклами и се враќаме Ајде со сега, овој дел. ама ќе ми дебатот. дозволите да објаснам во делот на Да, само да завршат изборот. рекламите, може? Ајде. Ајде. нема проблем. Повторно во студиото на телевизија 24 со пратеникот Бране Петрушевски и председателот на ССМ Слободан Трендафилов разговараме за минималната плата, дали и каква ќе има. Застанавме кај делот кој што Петрушевски сакаше да се осврне, легитимитетот на избраниот председател, кој што е веќе година и половина на тоа место. До сега ние не видовме оспорување на легитимитетот, не освен стигнавме. последниве месеци. Има или веќе недели, да првостепена пресуда, веќе има првостепена пресуда на основен суд со кој што буквално се прогласуваат ништовни сите акти кои што се донесени од Сојузот на синдикатите од таму 2016 година, 17 па до ден денеска. Сега е обжалена на повисок степен на апелација, ќе видиме тоа како ќе заврши, меѓутоа дека има такви постапки, има. Што е спорното? Видите, значи за разлика само морам да го истакнам од СДСМ, значи кога тие дојдоа на власт, уште не дојдени на власт, 2016 Ременска технички министер за труд и социјална политика, аршум прави по синдикатот, разрешува луѓе, подпишуваат без двоен подпис, со еден подпис да биде друг председател на синдикат, го пријавува, таму па го одива. Значи драмолетки. Сега да не се навраќам натака, ние не се дрзнуваме и нема да се дрзнеме да се мешаме во изборот на Сојузот на синдикатите, но она кое што е формално правно мора да го стапне.
Значи, од аспект на формално правен легитимитет. На 7.6.23 година добива решение со кое што се одбива уписот на дотичниот господин за председател на Гранков синдикат за трговија, значи синдикатот на работниците на трговијата на Македонија. Образложението вели согласно горе наведено се утврди дека изборот на председател на синдикатот е извршен спротивно од одредбите на статутот на синдикатот на работниците од трговијата од 2.6.2016 година, според кој собранието врши разрешување избор на председател. Во конкретниот случај изборот е извршен од страна на председателство на синдикатот. Што е спорно, тој не бил председател на Гранков синдикат, а со тоа не можел ниту да биде председател на Сојузот на синдикатите на Македонија, затоа што не можел да биде член на председателство. И тоа се потврдува веќе утре дента, на 8.6.23 година, кога исто министер со решение му го одбива барањето на Сојузот на синдикатите на Македонија за упис како властено лице за застапување на Сојузот на синдикатите со образложение дека значи од страна на Министерството за труд е донесена одлука ова претходно кое што решение го споменав и наведува дека од изнесеното Слободан Трендафилов не можел да биде член на председателство на ССМ, а со тоа и да биде именуван за вршител на должност на Сојузот на синдикатите на Македонија. Ова се документи јавни, официјални и на крај тековната состојба на Сојузот на синдикатите изводок, тој е запишан на 17.7. со акт решение од 14.7. Он измеѓу тоа дури си прави нелегален конгрес, меѓутоа тоа си е нивна работа. Она кое што е спорно, што се случило во време. Бидејќи очигледно не можел да биде председател на синдикатот, тој се договара со министерката Тренчевска, на кое што и ветува дека ќе ги почитува нејзините инструкции и координации, и веднаш откако е запишан во Централниот регистар, првата работа која што ја прави, го потпишува општиот колективен договор за јавниот сектор. Да видите интересен член 47, каде што пишува вака. Добро, работа е на синдикатот да потпишува колективни договори. И го поддржуваме и овој колективен договор има да го спорачаме до максимум. И тука никој да нема дилема. Меѓутоа, каде е проблем? Се потпишува на 20 јули 2023 година со член 47 во кој што стои, цитирам: начинот на пресметување на бруто плата согласно член 13 од овој колективен договор започнува да се применува од 1 март 2025 година. Дотичниот господин со овој подпис му купува 2 години на владачкото тогашно мнозинство на СДС да биде мирно и да си. Добро, едно прашање, зошто тогаш не се побунивте, туку им дадовте поддршка на синдикатите, па сега ќе му абсолютно во делот. Ние даваме поддршка на синдикатите цело време. И не се само тие синдикати, има и други синдикати, и на сите сме им давале поддршка, и сите кои што побарале биле примени, и нека каже еве тука јавно пред сите, дали сме преземале една обврска од нив како синдикат, а да не било испорачено од наша страна. Имаше неколку обвинувања, сега нека ве молам Трендафилов за овие работи. Благодарам. Председател на Сојузот на синдикатите на Македонија се бира на конгрес. Имаме видео снимки, ако ви е фетиш да ви дадам да гледате. Инаку, делегатите од 18 грански синдикати во салата на 12 кат едногласно ми избрале за председател на Сојузот на синдикатите на Македонија и како председател на Сојузот на синдикатите сум упишан како таков. А ова што го не е вистина, така? Предходната влада, толку многу што ме сакаше и толку што сум нивен, како што велите вие, одбиваше да спроведе акти на синдикатот се со една цел да изврши притисок врз Сојузот на синдикатите на Македонија, и тоа е единствениот пат во животот. Единствениот пат во кажи ми дали сте биле председател на грански синдикат? Единствениот пат кога 2 месеци вработените во Сојузот на синдикатите на Македонија немаа добиено плата е токму тогаш кога владата тогашна го блокираше нормалното функционирање на Сојузот на синдикатите на Македонија, кој се наоѓаше во тешка состојба. Меѓутоа во ред. Кажи ми дали сте биле председател на грански синдикат? Ама тоа беше суштината, се ова се молам, само да му оставиме простор да каже, па нормално имате и председател на Сојузот на синдикатите бираат органите и телата и како такви ми избрале. Уште еднаш ќе ви повторам. Имам видео снимка, можам да ви ја дам да гледате ако ви е кејф. Инаку, уписот за председател на Сојузот на синдикатите на Македонија е по претходна одлука на Конгресот на Сојузот на синдикатите на Македонија и Конгресот, односно Советот на синдикатот на работниците од трговијата на Македонија. И тоа е внатрешна работа на синдикатот кој одлучува дали некој ќе биде председател или нема да биде председател на ССМ. А зошто ве потребно решение од министерство кој е внатрешна работа?
законската процедура така. за да може да се препратат документите согласно Законот за работни односи во Мене уште централниот не ми јасно, регистар. вие сте биле ли председател на грански синдикат или не сте биле? На кој? На синдикатот на работниците од трговијата на Македонија. Кога? Исто Од сум кога? упишани Од таму. кога сте станали? Тогаш кога кажувате вие. Аха, и утре ден одма ве ставаат председател на Сум ССМ. председател и работниците ме избрале да бидам председател. И еден ден И одма тоа, ставувате ако председател на Сојуз ва- на синдикати на Македонија. Тоа ако вас Браво, предизвикува секоја чест. проблем за тоа што Секоја чест. 18 месеци не престанавме да бараме зголемување на плата, Во ред. е ваш проблем. Инаку, од А кога вие сте сум работеле во станат трговијата? председател, инаку од кога сум станат председател, ако ме прашувате лично на 6 грански синдикати во моментот сум член на Сојузот Ама на не сте синдикатите на работеле во Македонија. тие За да области. станете председател, не мора да бидете доктор на науки. Може да бидете и обичен работник. Ама треба да ги И знаете затоа проблемите на ги тој- на тие знаете луѓе. проблемите на Вие тоа, знаете што значи да работите работиш со во тоа. маркети. Од 2011 година го Или правам не тоа. знаете? Инаку, да ви кажам дека кога станав председател со протест што? на Сојузот на синдикатите на Не, па дека станав и на грански, со затоа. протест пред владата успеавме да обезбедиме зголемување дополнително на сите плати на 128.000 работници во подржа јавниот тогаш? сектор за 10%. Кој ви блокираше закон тогаш? Вие. Законот за административни службеници Вие, со кој што не вие, сакаат да го со томачат вашите пратеници, Благодарам. ето така. Благодарам. Значи сме Вие не помогнале на работниците, поддржувате- така? Вие не поддржувавте Благодарам. кога бевте опозиција. Инаку, Така. И тоа сега што ги вие го поддржуваме тврдите работниците. во општиот колективен договор, напишана е во членот 47 одредбата како што ја прочитаве, меѓутоа прочитајте ја до крај. Да, Гранските да, синдикати имаа обврска до крајот на минатата година да ги утврдат коефициентите на сложеност До декември врз основа на 24. просечната. Исто ви купимте време на Сега, јас. не е точно тоа. како И не да е ги тоа со? утврдат, коефициентите на сложеност за работните места. До Сојузот која? на синдикатите До кој датум? до декември 24. Ете така. Сојузот на синдикатите на Македонија прати барање до владата да се утврдат коефициентите на сложеност на работно место. Владата, имајќи во предвид дека не сака да ги зголеми платите за 12,6% колку што е порастот на просечната плата, не седна со Сојузот на синдикатите на Македонија да преговара по тоа прашање. Што имаме предвидено таму? Заради таквиот однос на било која влада, ние поима немавме дали вие ќе бидете влада, дополнителни 5% пенали се предвидени во општиот колективен договор, што значи дека сите вработени во државата, во јавниот сектор денес имаат право на 12,6% зголемување на нивната мартовска плата, зголемена за 5% или 17,6%. Кажете дали планирате во месец март платите на вработените во јавниот сектор да ги зголемите согласно општиот колективен договор Се за што е јавниот сектор? согласно општиот колективен договор ќе биде Ви благодарам, ќе ве испорачено. држиме за Се што збор. е согласно колективниот договор. Се она кое што вие вака од паушално која го сум изнесувате станат, нема да биде. Дополнително, еве, па така како што е напишано. Така, ама Дополнително, потврдувате дека сте од купиле која 2 сум години станат- мир на владата на СДС. Да го Дополнително, затвориме од тоа која прашање. сум станат председател, успеавме да спречиме претходната влада на која патем 36 пати протестиравме, која јас сум председател. Тогаш ви Каде, брат, одговараше дома да си протестирам. протестирате? Тогаш ви одговараше Каде да протестираме и ни 36 дававте пати? Дома? поддршка и ни Во дававте дворовите? поддршка, а само Во минатата службеното година возило, во рестораните, каде протестиравте? А само минатата година, пред да станете власт, протестиравме 15 пати и имавме 3 штрајка. Тоа што вие го зборувате, дека ние сме биле во некаква координација со опозиционата партија, Но треба тоа да ми го рекоа- прашате во парламент колку пати сум бил на координација со вашите колешки и колеги и треба да прашате во влада колку пати сум бил на координација со тоа ти е вашиот работа. председател на партија и председател на влада. Треба да ти биде Епа работа. не може да кажувате вие дека одам на координација со некој, денеска бев на координација со вас. Тоа што е битно за работниците Не, вие е со мене дека и денеска да не е правевте слободен, фейк њуз, 500 евра спин. минимална плата треба Тоа- да тоа предложите. тврдивме дека или лажете. вие може да предложите 550 Еве евра утре ќе минимална отврдам плата. пресконференција и ќе барам со вас да пием кафе на пресконференција Да и дојдете. ќе очекувам дали ќе ме примите. Да Тоа се дојдете. смешни работи, треба Не, сериозно да дојдете. разговарате. Многу сериозно Сите разговараме. наши. Во Секогаш контекст- кога сте во биле примани, контекст вие на како синдикат сте легитимитетот. биле Во објавени контекст- јавно на медиуми од ваша страна и од наша страна и било легитимно напишано за што сме разговарали. Може да упаѓате Никогаш не во било збор тајно. неколку пати, А се овие координации кои што ги збори Лукаревска на пресконференција кои што ние ги покренавме како координации се тајни кои што вас ве инструираат и се дешава во 10 часот Кога да се имате тие? пресконференција Левица, во 11 часот СДС, во 12 часот Сојузот на синдикати на Македонија. Тотално искоординирани денови имате заедно со опозицијата. И се ова кое што ви го говорев, вие само го потврдувате дека одработувате и сте одработувале за владата на СДС, а сега за опозицијата. 2 години сте им купиле мир со потпишување на колективен договор само за да ве запишат како председател на Сојузот на синдикатите на Македонија, а сте го немале тоа право. За председател на Сојузот на синдикатите на Македонија ми избрале делегатите на Конгресот на Сојузот на синдикатите на Македонија, не вие.
не тие. Овие документи што пишат? Делегатите. Сега ви читам, сакате пак да ги читаме, дека немало потписи на и да ви луѓе, ги дадат, да ви ги дадат и другите документи. Потоа кои имате пресуди во кои што има изјави на председатели на грански синдикати кои што им биле фалсификувани, таму присуства потписи дека не биле известени, и сега да не ја читам целата пресуда која што е јавна и си е на втор степен. Читате, прочитате зашто се однесува пресудата. Пак ја видите, вие треба да ја читате. коментирате за тоа што се однесува. Вие треба да ја коментирате. Овие документи се јавни и подпишани од министер. Уште еднаш ќе ви кажам, да доаѓате со половични документи. Еден ден бил председател на грански синдикат и бил избран за Сојуз на синдикати на Македонија и не бил подржан од тогашна владачка партија која што правеше ршум во синдикатите и смени се што можеше да се смени. Председател на Сојузот на синдикатите на Македонија може секој работник да биде, за жал. Не може, за жал. За жал не може да биде секој работник. Вие во животот не сте биле работник, а јас сум цел живот работник, исклучиво со овие 5 години кога сум пратеник во собранието. Јас сум дете на двајца стечајци кои што мака мачеле да ме израснат оваков каков што сум. Вие немате појма што значи работничка мака, затоа што и татко ти и ти сте биле само членови на синдикатот и ништо повеќе. Ти во животот немаш ништо друго работено освен да земаш синдикални паушали и плата која што надминува плата и на пратеник и привилегии кои што надминуваат, огромни привилегии кои што немаат ни министри во владата на Република Македонија. Имате службен шофер, имате службено возило, имате сериозна репрезентација која што ја трошите на дневно ниво. Ама не ја негира. А ваму изиграва голем борец за работнички права. Платата негираше, она што го рекол. Многу убаво. Има и паушали од гранските синдикати што ги зема волонтерски. Дополнителни приходи има. Работи на проекти дополнителни. Меѓутоа платата Татко му бил член на управен одбор преку Сојуз на синдикати. Ништо во живот нема работено. Ако почнеме за платите поединечно збориме до каде ќе стигнеме. Да, ама немаше реакција кога мене ме обвинуваше дека ме плаќале работниците, дека ме гласале работниците, дека јас сум држал пресконференција, не сум работел, а сум најактивниот пратеник во собранието. И имам право да му возвратам на овој начин на кој што сега му возвратив дека тој не знае што значи да се биде работник, затоа што во живот нема работено ако работи. Тие немаат ниту членови од приватните сектори. Тие не знаат што значи да се биде продавач во маркет. Тие не знаат што значи да се работи во месна индустрија. Добро. Тие не знаат што значи да се работи во челварска индустрија, затоа што цел живот се наваква на државна сметка. И користат огромни привилегии за да ги замајуваат со неколкумина околу него работниците кои што можеби се уште им веруваат, меѓутоа се намалува и така бројот на оние кои што ги поддржуваат. Токму заради ваквото политиканство. На државна сметка. Па веројатно некој ужива на државна сметка и мисли дека сите како него можат да си го дозволат тоа. Видете како ми кажавте. Ве возили секој ден службено возило од Велес до Скопје и назад? Не. Се возам Повторно сам. лажете. Се возам сам. Повторно лажете. Вие не одите со воз од Куманово за Скопје. Се возам сам. Ама немојте сега вие мене да ми кажувате. Вие сте застапник на правата на работниците. Оставете мене. Ние политичарите лоши, вакви, онакви, никакви. Збориме сега за вас како синдикален лидер, како човек кој што се грижи за синдикалните права и корка леп на работниците. Вие така велите. Сте се бореле за корка леп. И уште еднаш ќе ви кажам. Вие имате поголеми приходи од пратениците во Република Македонија. Или сте против работниците. Имате поголеми приходи од пратениците на Република Македонија. Уживате поголеми права. Ако мислите дека ќе зборувате и ќе само што пред малку докажавте дека сте за работниците со тоа што сме ви овозможиле да се на спалиме пресконференцијата можност за генерален штрајк и протести во април. Од што ќе зависи тоа? Па ќе зависи од изјавите на новата влада со зборчето ке, како претходната влада. Ке има зголемување на платите, ке зголемат плати, да не се грижат работниците, ке се зголеми минималната плата. Сите ќе бидеме стрекни во Македонија ако го слушаме пратеникот бран. Сојузот на синдикатите на Македонија, минималната плата се зголеми за законскиот минимум кој што Сојузот на синдикатите на Македонија, тоа што го правеше минатата година, ќе го прави оваа година. Минатата година, колега, бевме на протест на 2 и на 7 април и на 1 мај. Сериозно? Да, многу сериозно. Ау, 4-5 што државте состанок таму, што правевте? Се потресува од влада, многу за вашиот протест. Се потресува. Минатата година, на 2 и на 7 април, Сојузот на синдикатите на Македонија испадна на протест. Првиот протест беше пред Министерството за финансии, каде што се собраа здравствени работници од цела држава за зголемување на нивните плати, нешто што претходната влада не сакаше да го направи. А оваа? Потоа протестиравме на 7 април пред Врховниот суд заради тоа што се обидоа да го одземат работничкиот дом од работниците и толку многу што не сакаа да стават функционерска чизма на работничкиот брат за да бидеме понизни за да молчиме. На 1 мај исто така излеговме на протест пред владата каде што побаравме 450 евра минимална плата. Оваа година за да не ни се лутат колегите од
ВМРО ДПМН, веројатно ќе го направиме истото доколку не најдеме на разбирање за зголемување на минималната плата, онака како што работниците очекуваат и бараат тоа да се случи, а тоа е 500 евра минимална плата. Колегата Бране може да му обвинува, да ме напаѓа. Неколку месеци барањето беше да ме 450 евра. Зошто се сега Не, денеска е 550. Барањето нема да го направи помало. Денеска бараме вие Хајде, како 550, пратеник нели рековте да сега? излезете во собрание, таму каде што ви е работа, и да предложите минимална плата која нема никој предложено до сега и да покажете дека сте за работниците. Во спротивно, нели рековте ќе дека бидете сте биле за против работниците како работниците и во опозиција сме ве спротивно поддржале. Ќе треба или сами да земете да пишувате оставка или да бараме од вас оставка. Тоа е Вие не сте единствената мене работа што назначиле за да можеме, барате оставка тоа е од мене. единствената Мене ме работа. изгласале 15.000 кумановци. Не сте ме вие мене поставиле па да барате И оставка од мене. отидете Вие не кај ни гласате 15 во моја изборна Вие единица. ќе отидете кај 15.000 кумановци и ќе им кажете дека 1.800 денара ќе се зголеми минималната плата и треба да бидат срекни. Не, сите плати ги се зголемат. Сите плати Сите плати ги ги се се зголемат. зголемат во Република Македонија, затоа што оваа влада работи и испуштите да кажете претходно дека кога сте протестирале. Не, да се вратиме Односно се чекај, само да да се го докажам. вратиме, Се не приклучиле на можеме протест да ја за извадиме здравство, не кажавте дека оваа тезата. влада ги оваа влада ги договори зголемувањето на платите во здравството. И тоа е некоректно и затоа не ви веруваат вас работниците. Затоа што манипулирате. Каква плата ќе имаме минимална? Ајде уште еднаш да Очекувањата видиме, се бидејќи вака. законскиот минимум го знаеме кој е. Ќе бидат Закон- тие 2000 или не се ни 2000 Законскиот денари. минимум е ни синдикатите, ни владата, ни работодавачите да мрднат со прст, да се усогласи минималната плата со 50% од порастот на трошоците за живот и 50% од порастот на просечната плата. Тоа што ние го очекуваме како работници и како нивни представници кои ги изнесуваме ставовите на работниците до владата, не знам кај е засегнат пратеникот за владата, ама очигледно. Очекувањата се владата и работодавачите да подаат раци и да се зголеми минималната плата на 500 евра. Понудивме неколку опции да се направи тоа. Владата не фрли заедно со работодавачите во рингот да се тепаме помеѓу нас и кој ќе преживее на крајот на денот, потоа владата да му одлучи дали ќе биде зголемувањето на платите или нема да биде зголемувањето на платите. Работниците кога имаат тежок живот, односно за 6000 денари е зголемена синдикалната минимална кошница за една година, ние научивме дека не можеме паушално да кажуваме, туку треба да водиме аргументирано. Синдикалната минимална кошница зголемувањето од 6000 денари покажува дека на едно 4-члено семејно домаќинство и како му е потребно две минимални плати да ја покриваат истата, нешто што претходно го имавме, а денеска за жал 3 минимални плати не може да ги овозможат најопходните трошоци за живот во тековниот месец, односно да не се грижат и да не се плашат работниците како ќе врзат крај со крај. Тоа што ние го правиме во името на работниците и го пренесуваме на владата и на работодавачите во приватниот сектор е дека дојдено е времето сите заедно да си подаат рака за зголемување на минималната плата. Вклучително зголемувањето на минималната плата треба да направи притисок за зголемување на сите останати плати. Предлогот на Сојузот на синдикати на Македонија е токму тоа, за тие 6000 денари да се зголемат сите плати на сите работници во Македонија. Тоа значи, колега Бране, на 620.000 работници вие да им помогнете како избрани од работниците и од граѓаните. Не се Ние грижите, како вие ќе им Сојуз на синдикати на Македонија За вас не знам. да овозможиме зголемување на платите, а работодавачите да ги зачуваат квалификуваните работници во Македонија. Нејасно е како владата троши енергија да се бори против ССМ, да се бори против Кај председател владата на се бори? ССМ, Нели рековте за да дека не се јас се борам, зголемат, сега за да влада. не се зголемат платите, за да не се Контрадикторен зголемат, сте. за да не се зголемат платите на работниците. Тоа што оваа година исто така треба да се случи е платите на вработените во јавниот сектор со мартовската плата треба да се зголемат за 12,6% согласно општиот колективен договор, дополнително со пенали од 5% за тоа што владата одби до 31 декември да ги утврди коефициентите на сложеност. Тоа е нешто што го имаме обезбедено за работниците и нагласувам, општиот колективен договор за јавниот сектор дополнително предвидува дека не се исклучуваат закони и други колективни договори, па така вработените во јавниот сектор денеска имаат право на линеарно согласување со минималната плата и процентуално зголемување по општиот колективен договор, права што не се исклучуваат помеѓу себе и ќе треба владата да ги овозможи на работниците во јавниот сектор. Работниците во приватниот сектор, оному кај што сме синдикално организирани, гледам дека колегата Бране е загрижен, оному кај што сме организирани во синдикат во приватниот сектор, веќе платите од почетокот на годината, од месец јануари, се зголемуваат преку колективни договори на ниво на работодавач и на таков начин работниците кои не се членови во синдикатот имаат близу до просечната плата, а не близу до минималната плата како што е случајот во јавниот сектор. Сојузот на синдикатите на Македонија покажа дека е единствениот синдикат изминативе години
Еве изминативе 7 вие велите, изминативе 7 години кои гласно се бори за зголемување на работничките плати. Тоа го правевме на претходните, тоа го правиме и на сегашните. Не можат да очекуваат од нас дека ние како представници на работниците треба да ги прифаќаме нивните забелешки и да се договараме онака како што ќе ни кажат. Ќе кажам само еден прост пример. Споменавте за здравство и за образование. Во здравство успеавте да ги зголемите платите токму како што бараше Сојузот на синдикатите на Македонија и тоа го поздравивме. Кога го поздравивте? Јас не видов вас ни во влада, ни за потпишување, никаде не видов вас. Кога ги зголемивте платите. Бевте вие во влада, не? Тоа што го направивте во некој друг синдикален лидер гледав таму, вас не ве видов. Тоа што го направивте во образование како влада е тоа што минатата година наместо согласно минималната плата да се утврди процентуалното зголемување за кое и вие имате кажувано на пратеничката говорница дека вие поддржувате минимална плата по коефициент на сложеност да се не направиле, не се збориме ние што треба да направиме за сегашните тоа што требаше да го направите тие, не е спор. И им дадовте на вработените во образованието 5% зголемување на плати во минатата година следуваат 12%. Минатата година. А за оваа година имате подпишано спогодба во која им давате 7% на вработените во образованието наместо 12,6%. Тоа што го правите, ги клекнувате синдикатите, вака се обидувате да го клекнете и Сојузот на синдикатите на Македонија да ви прифати понизок износ на раст на платите на вработените. Не можете да го очекувате тоа од нас. Другите синдикати вака. Не ги омаловажувам, ви кажувам тоа што имате зграда од 12 спрата и ја издавате, а не им давате на нив да ја користат таа зграда. Меѓутоа немате вака да ги омаловажувате, да ги правите малку. Работничкиот дом на работниците во моментот е празен и не се издава. Тоа што е битно. Зошто не им даете на другите синдикати да користат канцеларијата? Тоа што е битно е да знаете дека 12 спрата имате зграда, ви зјае празна. Другите синдикати се добре дојдени да се приклучат на нашето синдикално семејство, да станат дел од Сојузот на синдикатите на Македонија и да ги имаат условите кои ги има Сојузот на синдикатите на Македонија. Се надевам дека вие исто така на вашите политички опоненти ќе им дадете дел од вашето седиште, кое го имате за да може да ги користат условите кои ги имате и вие. Меѓутоа да не напаѓате. А вие ќе дадете на другите синдикати на плата. Да 12 спрата зграда да ви стои празна. 13 грешка ви и тоа. А чекај да ве прашам за овој паркингот што го работите вие? За тоа што ги зголемувате платите и не ги зголемувате платите и да се фалите ги зголемиме тоа го кажат сега да не правите сега политика, баталете тоа. Од друга гледна точка. Паркингот што го работите? Нелегално? Не знам, дојдете, пробајте, паркирате се. Добро. Ќе ве чекам. Да. Многу е битно да зборуваме за платите. На Трендафилов, ако не се договорат на социјално-економскиот совет, ќе се оди според законското решение за минималната плата? Ова законско решение кој што имаме е победа на синдикатот на Македонија. Ова од нивниот сајт. До 2022 година. Да, ова од нивниот сајт. Победа, што ја остварив, ама сега види, требаше минималната плата да каже некој нешто друг сега, не може да вртиш во место едното исто. Значи, ССМ се извори, другите гледа. Еве го. Ова ни се фалја. Ова законско решение мора да се спроведе. Сакале ние или не сакале, тоа никој не прашува нас. Тоа е закон кој што изгласна на сила и мора да се спроведе. И тука никој нема дилема и ова ќе се спроведе. И се што е на сила во Република Македонија како норма правна ќе биде спроведено од оваа влада. Останува на Сојузот на синдикатите да аргументира, затоа што цела вечер не слушнавме еден аргумент зошто треба минималната плата да биде 500 евра, а не 2000 евра како што реков ја, колку што се приходите на првиот синдикалец со сите привилегии. Со потрошувачката кошничка. А која прави таа потрошувачка кошничка? Знаете? Не, знаете ли која прави таа синдикалец? Која прави? Кои се луѓето кои што ја прават синдикална кошничка? Уште еднаш. Не, сега пошто спомнувате, ми влегувате во збор, нема да ви дозволам. Таа синдикална кошничка ја прават сите бивши министри на СДСМ. Замислете, не можеле да најдат еден финансиски експерт кој што не е бивш министер на СДСМ за да учествува во изработка на таа минимална потрошувачка кошница кој што тие зборуват. Апсолутен парадокс кој што го има само во Република Македонија. Така што дозволете да одговорам конкретно на прашањето. Се што ќе договорат, социјалните партнери, синдикатот. Добро, тоа ќе го знаеме дека. Работниците ќе биде прифатено од владата. Ако не оди законски, работодавачите се повелете кој би ја правил кошничката, кои партии. Веројатно сметате дека и владата е социјален партнер, пошто три партиите на социјалниот диалог и срамота е владата се иззема. Значи, се што ќе договорите, аргументирано што ќе образложите ќе биде прифатено. Во контекст на тоа што го кажувате и што мафтате тука со ливчето. Битно е да ви кажам дека да го види целата јавна
моментот. битно е да ви кажам дека 2806 денари и 50% од порастот на просечната плата и 50% од порастот на трошоците за живот беше успех кој го направивме ние како синдикати Така, без нас. 2000 и Тоа што е важно без нас. е Зашто дека лажете од сега тогаш повторно? Зашто лажете сега? денари се да дозволам да зголеми лажете, минималната Сезино. плата. Не можам да дозволам ваква брутална Па се не поддржувате национален за медиум. минималната плата или не поддржувате? 2022 година не? ВМРО ДПМН гласаше за ова законско решение. Ве молам Не уште еднаш да се поддржувате, извините и не да кажете поддржувате. дека ова што го кажате претходно е лага затоа што многу брутални лаги кажуваат. Дополнително- Не може вака синдикален лидер да се однесува на јавен медиум брутално да лаже. Доп- Затоа ќе ви се оченуваат членовите од синдикатот, иако ги манипулирате и лажете и велите дека немаат право да се оченуваат 3 години откако се зачна. Ај уште една Срамота. нимате сгрешено, мислите на Срамота. Сонг е Не, дел не, од не, тоа КСС. вие го правите и тоа Сонг треба е да се дел од засрамите КСС, затоа не е што од ги СС. оценувате работниците да го останат ваши Уште членови. еднаш да нагласам за минималната плата. Работничката борба и борбата на Сојузот на синдикатите на Македонија покрај тоа што ја водиме со работодавачите во приватниот сектор и со владата, ја водиме сега и на друг фронт. Пред 2 недели до пратеничките групи и до координаторите на пратеничките групи доставивме барање. Со кое бараме? Да не поддржат да го изменат законот и да се зголеми минималната плата. Јавно барам поддршка Закон да од менја. сите Ова победа да во се ваш. зголеми минималната плата на 30.000 денари. Ќе очекувам наредната недела да се видам со сите координатори на пратенички групи и со сите пратенички групи со една цел. Заедно да зголемиме минималната плата на работниците доколку работодавачите не прифаќаат или владата се однесува индиферентно. Меѓутоа, до 31 март имаме уште време да седнеме заедно на масата на економско-социјалниот совет да ги образложиме нашите ставови и нашите заложби за растот на минималната плата. Инаку, доколку не се случи тоа, ќе очекуваме пратениците да го направат истото што го направија во 2022 година, да поддржат предлог за измени и дополнување на законот за минимална плата со кој ќе утврдат минимална плата од Уште- 30.000 уште денари една лага. за сите Уште една работници во лага. Македонија. Доколку не се Добре, случи тоа, како што кажавме веќе на пресконференцијата, Председателството донесе одлука наредната седница на председателство и на Советот на Сојузот на синдикатите на Македонија да биде јавна, онака како што правевме до сега. Памти Уште една колегата лага Бране, сега беше кажано пред дека- работодавачите и пред владата да донесеме заедничка одлука ние работниците, заедно со синдикатите, дали прифаќаме 24.400 минимална плата и дали прифаќаме работодавачите да се однесуваат кон работниците како потрошен материјал. Добро, ако не, Вториот момент одите е, на- одиме на што рековте, протести протести. на Добро. 2 и на 7 април и на 1 мај. Работничкото Благодарам. незадоволство на каков начин ќе биде изразено зависи од односот кој го имаат кон нас. Со она што го гледаме со ниските напади и Значи, удари вака кон сега- синдикатите, Ова заострување на очигледно ова- е дека Морам да Ајде. кажам за ова лага Ајде. која што беше кажана Да, може покрај по- лагата дека не сме ги покрај поддржале, тоа, сме го може гласале да овој закон за приврши. минимална плата. Законот за минимална плата кој што го збори на Филов од 2022 година е донесен усогласен на социјоекономскиот совет, прифатен од работодавачите, од тогашната влада и од Сојузот на синдикатите. Ако ви текнува, тогаш премиер беше Димитар Ковачевски, па излегуваа надвор, па се сликаа со кренати раце, имаше слики, тогаш беше секретар на Сојузот на синдикатите дотични. не бев секретар. Добро, бевте, Добро, не е вие важно, таму не сега. е, ајде сега не е битно. важно да- Па И битно е. таа влада, видовте како заврши. Катастрофален, историски најголем пораст. Толку се јаки Сојузот Добро, на тоа синдикатите на веројатно Македонија. Па, таа веројатно, влада толку имаше сме многу јаки, причини точно зашто така, да. зашто се заминала. Една Веројатно од е- причините е тоа затоа што што е вакви битно- синдикални лидери ги заочуткува и не дозволија да се развијат вистински синдикални борби на синдикалците. Претпоставувам Туку нема да се напротив, согласите. Веројатно мислите инаку, дека ќе веројатно се мислите согласиме се што дека- ќе се договорат на социјал-економскиот совет. Не, Апсолутно претпоставувам немате нема да се дилема. согласи со оценката. Па што нормално сега дека не се искажа. согласувам со ништо од тоа што тоа е кажа сега. вечерта, Не ни меѓутоа очекуваме го да, право. ви благодарам во секој случај, а дебатата е секогаш потребна, па дури и кога не се разбираат или не се слушаат до крај соговорниците, но како и да е, останува во наредниот период да видиме што е тоа што ќе се согласи. Ви посакувам поголема плата, колку што е тоа можно, исто како и на вас, бидејќи на крајот на денот, вие како пратеници и како дел од власта, нормално дека треба да се согласите со она што ќе биде од добробит за граѓаните И на апсолутно за ова тоа да немате земја. дилема. Имаат 78% изголемена плата, нив им е лесно. Ви благодарам уште еднаш, почитувани гледачи, тука е крајот на денешната емисија. Останете со нас, следуваат вестите.